Се случи и првото откажување на веќе договорен натпревар во рамките на подготовките за новата сезона во Втора лига Исток. Екипата на Тиквеш од Кавадарци, која на 1 август требаше да гостува во Кочани, каде ја чекаа фудбалерите на Осогово, не се појави во договорениот термин. Кавадарчани имале проблеми во клубот, па го откажале гостувањето. Осоговци наместо натпревар одржаа редовен тренинг на кој се подготвуваа за веќе договорената средба со победа во Прилеп. Жолто-сините денеска се во градот под Марковите кули, каде ќе ги одмерат силите со реномираниот противник. На стручниот штаб на располагање им се сите фудбалери, бидејќи илинденските турнири завршија, па сега екипата е во полн состав. Раководството на клубот обезбеди уште еден атрактивен противник, кој во недела ќе гостува во Кочани, а тоа е екипата на Академија Пандев, новиот прволигаш од Струмица. Инаку, на 7 август ќе се изврши жребувањето за распоредот на Втора лига Исток, а првенството според препозициите треба да започне на 19 август. Меѓутоа, можно е поместување на стартот, за што одлучува Фудбалската федерација на Македонија. Од аспект на засилувања, Осогово сѐ уште преговара со неколку талентирани фудбалери од регионот, меѓутоа, поради тоа што во игра се и други екипи, сѐ уште е неизвесно кој сѐ ќе дојде на Никола Мантов.